За време на одбрана на моите тези во Скопје и веднаш по моето доаѓање, ја кажав дека би сакал во оваа амбасада да имаме internship програм. Имено јас и во кабинетот на претседателот Трајковски имавме многу добар internship програм. После тоа и на проектите што ги водев имав мощен квалитетен internship програм, каде што млади луѓе доаѓаат, работат, добиваат искуство овдека. И нас ни помагаат, се разбира. Со Обединета македонска дијаспора направивме еден заеднички повик до македонската дијаспора. Има два кандидати кои се имаат пријавено, се мощне солидни и сега сме во процедура на селекција да дојдат ова лето да работат кај нас. Минатата година имавме една млада Македонка, 16-годишна, Лекси Влашо, фактички она е трета генерација родена тука во Америка, дури нејзиниот татко не говори македонски. Се запознав преку нејзиниот дедо Лу Влашо, кој ни е почесен конзул во Нейплс, Флорида. И таа изрази желба дека сака да, ето, фактички учела и дома кирилица и така натаму. Е, реков, зашто не дојдеш во амбасадата малце да поработиш, да ни поможеш нас, а ние ќе те научиме малце и македонски, и малце како се пишува кирилица. Беше многу интересно и за неа, и за нас. Мислам дека овој програм ќе би бил добар за нашите Македонци кои што сакаат да се развиваат во оваа област, во меѓународната политика, во политиката. Се разбира, за жал немаме финансиски можности да го плаќаме овој internship. Меѓутоа, сепак тоа е една добра референца и за нив во иднина, а и корисно е за нас во амбасадата.